Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Разбойникот прв влезе во рајот. Тогаш распна со него и двајца разбойници, едниот од левата страна, а другиот од десната. Светото писмо на Новиот Завет кажува дека заедно со Христа биле распнати уште двајца луѓе. Нивните имења не се спомнуваат, туку само се вели дека биле разбойници. Распнувањето се извршило на Голгота. Голгота бил рид над Ерусалим во облик на череп и затоа било познато како местото на черепот. Господ Исус Христос бил обвинет, испрашуван, суден, соблечен од неговата облека, тепан, плукан и принуден да го носи дравениот крст на кој бил распнат. Носејќи го крстот, бидејќи бил истоштен, неколку пати падјал и не можел да се справи со тежината на дрвото. Тогаш, враќајќи се од нива, случајно наишол некој човек киринеец по име Симеон. Тој добил задача да му помогне на Христа и да го носи крстот. Двајцата други осуденици Христос ги сретнал на местото на распнувањето. Распнувањето како најсурова казна. Распнувањето било посебна форма на смртна казна. Не може да се опише маката на распнатиот. Покрај неподносливите телесни болки во сите делови на телото и страдањето, распнатиот доживувал и смртна душевна полка. Ниту извршителите на екзекуцијата, обично тоа биле сурови луѓе, не можеле мирно да ги погледнат страдањата на распнатиот. Телото на осудениот се оставало да виси на крстот понекогаш и неколку дена, до моментот на смрт и задушување. Една дефиниција за распнувањето споделува дека тоа бил метод на екстремно казнување. Лицето наводно било обвинето, судено и осудено. Казната била смртна. Осудениот бил врзан или прикован на големи дрвени греди во форма на крст и така би бил оставен да умре. Оваа сурова форма на смрт се практикувала како метод за спречување на криминалот во Римската империја. Некои историчари запишале дека стапалата се ставале во паралелна положба додека колената биле удвоени, преклопувајќи се едно со друго. Ова позиционирање ги зголемувало болките и страдањата и ја убрзувало смртта. Оставањето на телото на крстот им овозможувало на другите да ги видат ефектите од таквата казна, надевајќи се дека другите луѓе ќе се одвратат од криминалот и нема да ги прекршуваат законите. Оти да се гледа како човек виси прикован на крстот и оставен да умре, било навистина ужасно. Зошто Христос беше осуден? Христос добил казна како најголем злочинец, иако не направил ниту едно злосторство. Пред се треба да се знае, Христос не бил ниту криминалец, ниту разбойник, ниту крадец или слично. Најпрво страдањата Христови треба да се гледат од верско спасоносен аспект. Неговото страдање за нас, христијаните, има спасоносно значење. Христос пострада заради нас и заради нашето спасение. Така се вели во символот на верата, член 3. Он доброволно се принесе себе си како откуп пред Бога за гревовите на луѓето. Никој друг не можеше да принесе таква жртва, освен единородниот син, Господ Исус Христос. Во беседата за Велики Петок, Свети Јован Златоуст вели, Христовата смрт на човекот му носи спасение, оти без неговата смрт за човекот нема надеж. Он го изврши нашето спасение во објективна смисла, а другиот дел е наша задача која треба да ја исполниме преку живењето согласно Божјиот закон.
Подготвувањето на луѓето за Царството Небесно се протега низ целата Христова проповед. Всушност, Он за тоа и дојде да имаме живот вечен и да имаме изобилие. Христос проповедал за спасението на луѓето и за својата победа над смртта. Он тоа го правил со зборови, често пати употребувал метафори, а правил и чуда. Но народните управители на Христовите зборови и чуда им давале човечки димензии. Така кога он рече, можам да гурнам Божиот храм и за три дена да го созидам, или кога ќе му рече на фатениот, синко ти се опростуват гревовите, тие го осудувале за богохулство. Но пред Пилата синедрионците не ги спомнувале религиозните обвиненија, туку измислувале политички клевети. Велеле дека е човек кој го крева народот против римските власти и се нарекува цар. Со тоа тие го придобиле Пилат и тој изрекол смртна пресуда. По наредба на Пилат, над главата на Христос бил прикован напис што ја означувал неговата вина. Ово е Исус, царот јудејски. Тоа не им се допаднало на првосвештениците, па затоа дојдоа кај Пилат и му рекла: не пишувај цар јудејски, туку напиши дека он рекол, јас сум цар јудејски. Бидејќи Христос неколку пати рекол дека е он цар јудејски, затоа првосвештениците го осудија, плашејќи се дека ќе им ја одземе власта. Друга вина не најдоа. Според еврејскиот закон, оној што бил обесен на дрво се сметал за проколнат. Најпрво водачите на евреите сакале да го обесчестат Христа за секогаш и затоа го осудиле на таква смрт, а за да го понижат, ги ставиле меѓу разбойници и го ставиле меѓу разбойници и злочинци, испраќајќи со тоа порака: ете и он е како нив. Со тоа се исполниле зборовите на пророк Исаија кој вели: и он беше вброен меѓу злосторниците. Извршувањето на распнувањето беше најсрамното, најболното и најсуровото во тоа време. Само најогласените негативци беа погубувани со таква смрт, разбойниците, убиците, бунтовниците и криминалните робови. Објаснувајќи ја пак позицијата на Христа меѓу разбойниците, толкувачите на Евангелието велат дека тука символички треба да се разбере тоа дека он ја подполнува празнината меѓу луѓето. Празнина во меѓу човечките односи се уште постои. Гледаме и чувствуваме дека и денес љубовта пресушува и испарува. Сведоци сме како мирот во светот исчезнува. Од ден на ден човек на човек му станува се поголем непријател. Бидејќи Бог е љубов, он дојде во светот да се принесе себе си за жртва, за да воспостави мир меѓу човек со човека и помеѓу човек со Бога. Светиот апостол Павле во посланието до Римјаните вели: Бог ја покажа љубовта своја кон нас со тоа што Христос умре за нас. Синот Божи трпеше такви маки за да не научи на крстот и трпението, да не научи да простуваме навреди и да ги сакаме сите луѓе. Иако го правиме тоа, тогаш Христос се радува. Ако ние сме зли и правиме зло, тогаш он тагува и страда, бидејќи не може да ги прими злите луѓе при себе во Царството Небесно. Секоја навреда кон ближниот е навреда кон Бога. Светото писмо не ја дава точната формулација против двајцата мажи распнати покрај Христа. Дали двајцата мажи навистина беа разбойници и дали со своите зборови и постапки потикнувале насилство? Библијата не дава одговори на овие прашања. Но од друга страна, спецификите на нивните злосторства и не се толку клучни, па ниту важни,
За нас е потребно да знаеме каква смрт и какво понижување претрпе Христос. Само еден од разбойниците прифатил разговор со Христа. Ајде за момент со мислите да се пренесеме на Голгота. Иако Христос претрпе сурова и нечовечка смрт, он сепак не се откажа од луѓето, туку им служеше до последниот негов здив. И во најголемите маки он се молеше за мачителите. Боже, прости им, оти не знаат што прават. Освен тоа, службата негова кон луѓето се гледа и од разговорот што го имао со двајцата разбойници кога висеше на крстот. Додека Христос и двајцата мажи чекаа нивните тела да го издишат последниот здив, меѓу распнатите имаше интересен разговор. Замислете го плачот и лелекот на луѓето додека го сведочат распнувањето на Христа, па звукот на клинците кои се удираат на неговото тело, во рацете и во нозете, стенкањето и плачот при секој удар на чеканот во клинецот што го прицврстува Исуса. Колку солзи сето тоа предизвикувало кај присутните луѓе. Шокот и ужасот за кој сведочеа неговото семејство и следбениците негови беа многу потресни и ужасни. И додека во тие околности распнатите ја чекаа својата смрт, едниот упатуваше остри и понижувачки зборови кон Христа. Еден од разбойниците што висеше таму го навредуваше и велеше: «Ако си ти Месија, спаси се себе си и нас». Другиот пак разбойник зборуваше со поинакво чувство, а другиот кога одговори го прекори и му рече: «Зар и од Бога не се боиш, кога си веќе и сам осуден? Ние сме правилно осудени и примивме заслужена казна според нашите дела, но он ништо лошо не направил». Овој разговор не подсетува дека тогаш, како и денес, има луѓе кои веруваат во Бога, но и такви кои не веруваат. На крстот тој ден се случи драма. Еден човек избра да верува во Бога, а другиот дури пред својата смрт го отфрли Бога. Такви има и денеска. Разбойникот кој што на крстот поверува во Христа и рече: «Сети се на мене, Господи, кога ќе дојдеш во царството свое», Исус му рече: «Вистина ти велам, денес ќе бидеш со мене во рајот». Така овој разбойник во последен момент од животот се покаја и беше ослободен од сите направени гревови и стана првиот жител на рајот. Разговорот на крстот најдобро ни кажува дека молитвата и покаянието се од витално и многу важно значење за нашиот однос кон Бога. Еден крадец го замоли Исуса да се сети на него кога ќе дојде во царството свое, а додека пак другиот крадец го навредува Христа. Овој разговор исто така не поучува дека дури и ако сме на смртна постела, можеме да избереме и да поверуваме и да го следиме Христа. Уште ни дава поука дека и на најголемите грешници дадена им е можност да се покајат и да го бараат Бога. Убаво е да знаеме дека се додека сме живи постои надеж за наоѓање на Бога. Смртта на осудените. Христос веќе безмилосно тепан пред да биде придуден да го носи крстот и да патува на Голгота. Неговото тело беше камшикувано и затоа изгубил голема количина крв, што по кратко време довело до смрт. Останатите двајца мажи исто така биле приковани на крст. Раците испружени и клинците зачукани во стапалата и раците, болката била измачувачка. Библијата вели, по тамошно време, било 12 часот на пладне кога го распнале. Светото писмо опишува како темнината го надвладеала небото напладне и остана до 3 часот попладне. И силен крик, со силен крик Христос издивна.
Светото писмо не кажува кој од разбойниците умрел прв. Без разлика дали тоа беше човекот од левата страна или човекот од десната страна на Христа, но познато е дека умреле од распнување. Христос воскресна. Библијата кажува дека по три дена Христос воскреснал од мртвите. Другите мажи кои беа распнати заедно со Христа повеќе не се спомнуваат. Не се познати дополнителни детали за нивната смрт и дали семејствата биле таму за да ги симнат и да се погрижат за нивните тела. Болката и агонијата што ги претрпеле Исус и двајцата други мажи на крстовите се дел од приказната за воскресението. Иако не се дадени точните злосторства на луѓето распнати со Христа, знаеме дека Исус слушал додека му зборувале. Како чеда Божји повикани сме да ја споделуваме добрата вест на Евангелието. Споделувањето на тешките делови ни возможува да ја споделиме славата на воскреснатиот Господ Христос. Затоа да се чуваме од лоши мисли и од лоши чувства, од лоши зборови и од лоши дела кон нашите ближни, а особено да се чуваме од гневот што ја разорува душата. Амин. Примерот со разбойникот кој се покаял на крстот ни кажува дека никој не е однапред отфрлен од вечното спасение. Секој кој што се моли и ќе се покае може во последен момент да го добие Царството Божјо и да стане негов жител. Нема грев кој нема да ни биде опростен само доколку искрено се покаеме. Убаво е да не го чекаме последниот момент за покаяние, како овој разбойник. Набожноста треба да биде постојана низ целиот наш живот. Оти ако се случи ненадејна смрт, не ќе имаме време за покаяние. Од светото предание. Иако Библијата не зборува многу за разбойниците, сепак во светото предание е запишано следното. Имено, кога светото семејство Јосиф, Марија и малиот Исус доби видение од ангелот да бегаат во Египет, на патот биле пресретнати од разбойници кои сакале да ги ограбат, а може би и да ги убијат. Но еден од нив им рекол на другите, ајде да ги оставиме луѓето, нека си одат. Така и станало. Тој разбойник што се смилувал над светото семејство бил истиот тој кој бил распнат со Христа на крстот и кој што се покајал. Амин.